Починено за нешто повеќе од еден час се одложи судењето за предметот Талир 2 во кривичниот суд денеска, откако одбраната на обвинетите Гроевски и Божиновски бараше до прецизирање на деталите со нивните клиенти поради настанатите промени архивскиот број под кој сега се води предметот. Откако обвинителката Ленче Ристовска информираше дека добила областување од државниот јавен обвинител Јовески да го води предметот, одбраната на прво обвинетиот Никола Гроевски, неговиот адвокат Дон Чонаков, рече дека од неговиот клиент се уште не добил полномо да го застапува бидејќи не успеал да го добие и да го информира за како што рече настанатите измени и промената на архивскиот број. Одбраната на второ обвинетиот Кирил Божиновски, кој беше присутен во судницата, пак смета дека овластувањето кој го дал Јовески на Ристовска за да го застапува предметот се коси со законот за јавно обвинителство. Сепак, пред камерите не сакаа да коментираат бидејќи судот се уште не донел никаква одлука. Да, што го кажав, остане таму, нема одлука на судот, кога веќе имате коментирам. Обвинителката Ристовска пак не гледа ништо спорно во давањето на полномошно, бидејќи како што рече тоа важи до крајот на предметот, односно додека тој не биде затворен. Сепак ниту таа не сакаше да даде изјава за медиумите и сите прашања ги упати на адреса на официјалната преслужба на обвинителството. Јас се извинувам, не можеме да ви дадеме изјави, бевте во судница, видовте се што се случи, сведочевте. Сите изјави, се што ви треба како информации, ќе ги добивате преку официјалната преслужба на обвинителството. Во предметот Талир 2 прво обвинете екс-премиерот Никола Груевски, а второ обвинете поранешниот секретар на владата Кирил Божиновски. Се товарат за малверзација и злоупотреба на службена положба при избор на компанија за изградба на седиштето на политичката партија ВМРО-ДПМНЕ и стекнување на противзаконска имотна корист од над 8 милиони евра. Следното рочиште за предметот е закажано за на 15 октомври.